Платите на избраните и именуваните функционери ќе се намалат за 10 до 13 илјади денари, а кај некои од позициите и повеќе, со цел поправична распределба на буџетските средства и усогласување со економските услови во државата, изјави денеска пратеникот од ВМРО-ДПМНЕ Бојан Стојановски, кој информира дека нивната пратеничка група поднела пакет од предлог измени на шест закони со кои тоа ќе се постигне. Со предложеното намалување на коефициентите, ќе се опфатат платите на јавните функционери, вклучително пратеници, министри, судии, јавни обвинители и членови на Судскиот и Јавнообвинителскиот совет. Со овие измени платите ќе се нивелираат, што практично значи дека ќе се намалат во износ од 10 до 13 илјади денари, а кај одредени позиции ова намалување е дури и поголемо. За пратениците и функционерите во извршната власт ги намалуваме коефициентите, со што директно го кратиме буџетскиот товар. За судиите и јавните обвинители предвидуваме усогласување на коефициентите со цел нивните плати да соодвајствуваат со реалните економски можности за државата. За градоначалниците, исто така, предлагаме нова скала на коефициенти зависно од бројот на жителите во општините. Ова не е само символичен гест, ова е суштинска промена. Стојановски најави дека утре ќе биде закажана пленарна седница на која ќе се гласа потребата од донесување на законите. Појасни дека со дадениот рок од деловникот од 6 часа веднаш ќе бидат закажани законите и потоа ќе бидат вратени на пленарната седница и уште утре ќе бидат изгласани.